Директорот на Центарот за управување со кризи Стојан Чангелов на жителите од селата кои се наоѓаат во околината на планината Плачковица им нуди живи мечки кои би се уловиле во пределите на Маврово Ростуше. Инаку денеска се одржа и координативна средба, при што беше заклучено дека со пукање и мирис на барут, мечките веќе не се симнуваат до куќите на жителите во Југозападна Македонија. Вишок мечки у Западна Македонија, ако уловеме 5-6 живи да ги донесеме горе у планината, дали на вас ке ви сметат? Ноќе, од 2 сато, бебете оставаме на да спие. Ке го земе бебете, ке однесе. Ке однесе тај мечката. А ти беше, ти, нели ја гледамо у шерп планината која... Таа мечка гладна. Ке земе бебето и... Така.